Лекарите сакаат да издействуваат фиксната минимална плата за нив да биде 1000 евра и тоа да им биде гарантирано со закон. Колку повисока докторска функција, толку поголема плата, што може да значи најмногу 1600 евра. Борбата ја водат по институционален пат. За некое време пред пратениците во собранието ќе се најде на гласање новиот закон за лекарска дејност со изготвен текст за кој сега се води јавна дебата. Целта беше да се одреди една минимална рамка за платата на докторите на медицина, под која синдикатите во здравство не смеа да преговараат. Од синдикатот на клинички ги критикуваат колегите кои што се дел од лекарската комора. Тие го напишале најголемиот дел од нацрт текстот на законот. Од комората велат дека се консултирали со економски експерти за тоа колку пари да побараат минимална плата за нив, а тоа да не биде преголем товар за буџетот на државата. Поредбено со просечна плата, ние во комисијата која го подготвувавме законот, имавме една идеја дека е добро да се поврзе со просечна плата во републиката, што значи дека ако не биде добро ќе стагнира, ако не биде, ако растат платите, ќе расте и просечната плата, ќе растат и платите на докторите. Значи со коефициенти кои беа согласно пресметките разумни. Предлагач на законот е Министерство за здравство, не сме ние. Значи имавме среќа што има позитивно, па дел од текстот е поголемиот, скоро целиот текст е нашиот што го дадовме, предлог со овие забелешки и за кој по легален пат си дадовме забелешка, што ние сметаме дека треба да се коригира. Ветување на владата беше дека до крајот на мандатот ќе се заложат платите на докторите специјалисти во терцијерното здравство, да се зголемат постепено и да достигнат износ од најмалку 100.000 денари.